Ве повикавме за законот за работни односи. Вие бевте еден од оние кои го пишуваа законот, ако не се лажам, во текот на вчерашниот ден имавте и средби за овој закон. Какво е генералното расположение? Ова е едно од предизборните ветувања на СДСМ. Да, благодарам, Кристина. Министерството за труд и социјална политика е органот, односно институцијата која што го пишуваше овој закон. А секако дека сите останати чинители се обидуваат да го подобрат сето она, да го стават на хартија сето она што го бараат социјалните партнери. Разговорите течат бирекле секојдневно, не само на седниците на економско-социјалниот совет, и конечното решение сметаме дека ќе биде навистина добро за сите граѓани и граѓанки, за сите работници и работнички. Не само поради тоа што ова беше едно од предизборните ветувања на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, туку и поради тоа што влезе и во владината програма. Како решение, недела е ден за неделен одмор и со работењето во недела за оние дејности, односно работавачи кои што ќе покажат дека производствениот процес не смее да биде прекинат, ќе биде соодветно платено. Тоа е најголемата придобивка, а секако и одморот за оние работници и работнички кои што нема да бидат во тие дејности кои што ќе бидат исклучоците. Да го разговараме малку подетално за тоа кои се тие дејности кои ќе бидат исклучени, а Ангел Димитров од работодавачите излезе со низа забелешки дека за одредени дејности нема да функционира овој закон. Предпоставувам дејности плюс од оние кои ги прочитавме во предлогот, а исто така и од услужните дејности излегува веќе со реакција дека тие мора да работат и во недела. Па видете, јас би го вратил прашањето зошто мора и кој мора. Мора да работат институциите, односно фирмите кои што обезбедуваат струја, електрична струја, мора да работат фирмите, институциите кои што обезбедуваат вода за сите, и секако оние фирми, оние работодавачи кои што каде што тој технолошко производствен процес не може да се прекине, односно ако имаме некоја печка во некој индустријски капацитет, кој што самото гаснење на таа печка ќе трае 24 или 48 часа. Во однос на исклучоците и во однос на за кого овој закон нема да важи. Овој закон е лекс генералис. Овој закон важи за сите. Зборувам за законот за работните односи. Овие измени што се важат за сите. Недела е ден за неделен одмор е за сите. Исклучоците ние кажуваме дека оние дејности, односно работодавачи, правни субјекти, кои што ќе можат да работат во недела, ги наведуваме тука. Првично беа наведени 34, откако ги направивме првите контакти, односно првите дискусии на седниците на економско-социјалниот совет, увидовме дека не сме вклучиле една или две дејности, и дополнително истите беа додадени на оваа листа. Секако дека тие дејности се единствено во тие дејности работодавачите ќе можат да работат и само оние работодавачи, како што веќе напоменав, кои што ќе покажат дека нивниот технолошко производствен процес не смее да биде прекинат. Сега ќе продолжиме разговорот за работничките права и за бенефитите за работникот, но прво да објасниме за оние граѓани кои прв пат го слушнаа ова и кои рекоа па да, ние денот за неделен одмор го поминуваме во ресторан или во кафана семејно, сега тоа предпоставам ќе биде ускратено. Ускратено. Знаете како и тие работници и работнички кои што работат во тие ресторани, кафани... Знаете, луѓето немаат друг ден освен недела за општествен живот. И тие се работници, тие заслужуваат да имаат недела како неработен ден, секако конечната листа и конечните преговори, односно конечните дејности и оние правни субјекти работавачи кои што ќе можат да работат во недела, секако дека во текст се преговорите. Не е конечно. Треба сите да бидат слушнати, социјалните партнери, работниците, односно представниците на работниците и представниците на работодавачите, заедно со владата, како три социјални партнери во овој процес, во овој процесот на социјалниот диалог, ги слушаат сите
чинители, ги слушаат сите, и работодавачите, и фирмите кои што ги спомнавте вие од услужниот сектор, секако рестораните. Работниците и работничките треба да бидат одморни, да се одморат, за да бидат попродуктивни. И тоа е главната компонента, и тоа е главната водилка која што имаме во целиот овој Со овој процес. закон се предвидува да се исплаќа, да оние кои работат во недела да се исплатат како што треба, според неделните пресметки, според актуелниот закон. Исто така треба да се исплаќаат викенд, празнични, но има начин на кој што тоа се заобиколува. Според овој предлог кој што сега го работите, нема да има такви можности. Но тука ми се наметнува прашањето што доколку некој сака да работи во недела и да ја земе таа дневница, дали и за нив ќе следуваат казни за фирмите, за луѓето кои доброволно отишле да ја изработат неделата? Ако зборуваме за оние фирми кои што ќе бидат во исклучоците, на оние кои што ќе можат да работат во недела, тогаш апсолутно нема да има никаква казна доколку тој труд на работниците и на работничките биде платен соодветно, односно како што е веќе во ова предлог законско решение. Тоа значи дека сега законското решение предвидува дека трудот за работа во недела ќе биде платен. Претходното решение, односно сегашното што е во сила, во Законот за работните односи, укажуваше дека ден за неделен одмор е недела, но може да биде и било кој друг ден во неделата, согласно закон или колективните договори. И на тој начин, доколку работникот или работничката работеле во недела, тие работодавачот може да покаже дека ден за неделен одмор бил некој друг ден. Сега кажуваме за работа во недела, работникот или работничката ќе биде соодветно платени. За оние работодавачи, односно за оние работници кои што ќе работат во недела, и каде што нивните работодавачи им наложиле да работат во недела, а не се во исклучоците, односно не се во правните субјекти работодавачите кои што каде што производствениот процес не смее да биде прекинат, тие ќе се соочат со ригорозни казни. Тие со соодветни казни за нивната дејност. Токму тоа сакав да прашам, казнената политика. Што ќе се случува, во кои услови ќе се казнува и какви ќе бидат казните? Знаете како, имавме неколку коментари од дел од социјалните партнери, односно од представниците на работниците, од синдикатите, каде што на вистина ни укажаа дека ова решение нема да биде функционално доколку казните за работодавачите кои што ги прекршуваат овие законски одредби, ќе бидат онака толку мали што тие на вистина со задоволство би ја платиле казната само за да можат да го експлоатираат трудот на работниците и работничките. Не, освен паричната казна која што ќе следи, предвидено е сега со најновите предлог решенија во последната верзија која што имаме, дека ќе имаме и забрана за вршење на дејноста на тие работодавачи кои што ќе ги прекршуваат овие одредби. Дали ова значи дека ќе се затвараат цели фирми? Па постепено. Првично, како што првично ги видовме предлог решенијата, првиот предлог мислам дека беше на 15 дена, па после на 30 дена, согласно и сега веќе прекршочната политика. Ова е сериозна, ова ќе се третира како сериозна повреда и самото тоа каде што работодавачот, односно правниот субјект ќе биде затворен на одредено време, се укажува дека на вистина не се препорачува да се прекршува овој закон. И сега доаѓаме можеби до најтенката, најслабата точка, најслабата карика, а тоа е спроведувањето на казнената политика, конкретно инспекциите и инспекторатот. Според вашата проценка, како го оценувате сега работата на инспекторатот? Ова го прашувам бидејќи веќе сме 12 февруари, веќе истекоа и законските рокови за исплата на К15, а до мене стигнуваат бројни поплаки и од колеги, но и од вработени во други фирми, нема да ги именуваме сега фирмите, но ниту биле посетени тие фирми од инспекторатот, ниту е исплатен годишниот законски регрес за годишен одмор. Па затоа ми се наметнува и прашањето, сигурни ли сте дека ќе се спроведува кога ќе биде изгласан овој закон или повторно ќе ги оставаме работите по тепих? Заложба на оваа влада е работите да не се ставаат под тепих.
токму и ова законско решение, односно предлозите кои што дојдоа сега, кои што влегоа во овој текст на предлогот за измени на законот за работните односи, дојдоа токму од Државниот инспекторат на трудот. Нивна препорака е да се третира повредата на ова законско решение, за предлог законското решение, вака сериозно, и секако дека тоа е за поздравување. Во однос на капацитетите, ние веруваме дека Државниот инспекторат на трудот си ја знае работата. Со ова се даваат дополнителни ингеренции на Државниот инспекторат на трудот. Капацитетот секако не е моја работа да ја оценувам функционалноста и работата на Државниот инспекторат на трудот. Си има инспекцијски совет кој што го врши надзорот врз таа институција, но Државниот инспекторат на трудот ќе биде дополнително екипиран, на тоа се работи. Впрочем, тоа е една од реформите кои што се вметнати во владината програма во однос на оваа институција. Ќе имаме доволно време додека стапи на сила стапат на сила овие измени во законското решение, и сигурен сум дека инспекторите на терен ќе реагираат, и не само по представките на работниците и работничките кои што работат во кај правни субјекти кои што би го прекршувале потенцијално, хипотетички да кажеме, овој закон за работа во недела, туку секако и по сите оние совесни граѓани, по представките на совесните граѓани кои што гледаат дека одредена дејност, односно правен субјект во одредена дејност не би смееле да работат, а ете работат. И затоа тука целосно сите ние како граѓани и граѓанки имаме одговорност не само да го почитуваме овој закон, туку и да укажуваме на било какви прекршувања. Ако угостителскиот, услужниот сектор остане цврсто на барањата да не важи законот за нив, има ли простор тука за преговарање? Услужниот сектор, односно угостителските објекти, работодавачите кои што се во овој знаеме дека и сектор, беа погодени од кризата. Да, секако. И затоа во преодните одредби на овој предлог закон за изменување на закон за работните односи стои дека овој закон ќе биде усвоен, односно ќе биде донесен во собранието, а ќе се применува сега првичната верзија е дека ќе се применува од 1 септември 2021 година. Секако дека имаме разбирање за овој сектор, за овие услужни дејности кои што навистина се најпогодени во оваа криза, кризата предизвикана од ковид пандемијата, и затоа имаме разбирање. Во однос на дали ќе влезат, односно дали ќе бидат вклучени во исклучоците или не, течат преговорите, веќе кажавме, но не смееме да ја користиме ковид пандемијата како криза за пробивање, односно за надополнување на исклучоците. Имаме разбирање во однос на кога треба да се применува овој закон, но во однос на благосостојбата и социјалната рамноправност на сите работници и работнички, секако дека мораме да внимаваме и да мислиме, да се грижиме и за тие работници и работнички кои што се во овие сектори, во овој сектор кој што вие го спомнавте. И за заокружување на овој разговор, направивте ли анализа за тоа каков ќе биде економскиот ефект целокупно од овој закон врз државата? Конкретно за анализата веќе се направени, мислам дека и Сојузот на синдикатите на Македонија, ССМ, веќе имаше направена анализа во однос на данокот ДДВ-то кој што се прибира за време на викендите, петок, сабота, недела, и се укаже дека во недела, уствари наназад, во просек недела е најслабиот ден од тие 3 дена кои што ги напоменав. Петок, сабота и недела. Петок е работен ден, сабота неработен за некој, работен за некој, а недела општо би требало да биде неработен за сите. И најмал процент кој што се прибира од даноците е во недела. Зборуваме од овие услужни дејности кои што ги напоменавме. Во однос на општите пресметки, можем да кажеме еден индивидуален пример, ланец на супермаркети во нашата држава, кој што не работи во недела веќе подолг период, скоро 2 години, директно има укажано дека нема никаков пат во нивните приходи во тие соодветни продавници, супермаркети кои што ги имаат. Значи, возможно е, некои тоа веќе го прават наназад,
укажувањето од нивна страна, ова беше баш конкретно сега во разговорите, откако беше најавено дека ќе ги имаме, дека ова законско решение веќе се доведува при крај и дека веќе сме на пат да го реализираме, директно во комуникација со тој сенџир на тој ланец на супермаркети ни беше кажано: издржете, одете до крај, ова ќе биде придобивка за сите, можеби ќе има неколку, односно мал број на работодачи кои што навистина нема да им биде ова померка, но општо работниците и работничките ќе бидат навистина задоволни. Неговите, односно на овој ланец на супермаркети, работниците и работничките се многу попродуктивни, се многу позадоволни, а секако и приходите растат. И затоа ако кај супермаркетите, кај тој ланец на супермаркети немало никаков пад на приходите, тогаш зошто да не биде истото и кај останатите? Ќе видиме откако ќе почне примената, а за нас, новинарите, за медиумските работници во целост, впрочем, законов не важи, граѓаните мора да бидат информирани, дури и во недела не можеме да си дозволиме ниту еден ден медиумски мрак. Да, би ве поправил, ќе важи законот и сите новинари и новинарки ќе бидат соодветно платени за во недела како неработен ден. Среќно со тоа. Неделен одмор. Среќно со тоа. Затоа послат инспекциите. Да видиме, останува да видиме. Милан Живковиќ, благодарам што бевте гостин во денешниот утрински брифинг. Благодарам вам. Почитувани гледачи, тоа беше Милан Живковиќ, советник на премиерот Зоран Заев за трудова и социјална политика. Поразговаравме за новиот предлог закон недела, неработен ден. Како што слушнавме, се предвидува одложена примена, односно од септември 2021 година.